Низа предавања од областа на лингвистиката беа одржани денеска на Филолошкиот факултет при УГД. Првото предавање беше поврзано со македонскиот современ јазик и влијанието на странските јазици врз него. Странски зборови постојано навлегуваат во македонскиот јазик, но тоа не е само кај нас, туку е пошироко во светот присутна појава. Не треба да не плаши, се разбира дека може да го изгубиме својот јазик, но треба да водиме сметка, посебно ние македонистите, да се води грижа за македонскиот јазик. Секогаш кога го имаме нашиот убав македонски збор, да го употребиме македонскиот збор, а не да го заменуваме со некаква заемка. Предавање имаше и на тема „Квебек, чувар на традицијата, свртен кон разновидноста“. Comme vous le savez, cette année, c'est le 150e anniversaire de l'indépendance. Оваа година одбележуваме 150 години од раѓањето на Канада, а знаеме дека Квебек е една франкофонска институција, всушност можеме да кажеме едно копје франкофонско, кое што е единствено како појава на северноамериканскиот континент, па така ова беше можност да соработуваме со вашиот универзитет, односно беше повод да почнеме дискусија на таа тема. Une collaboration avec cette université. Ваквото предавање е дел од планот на УГД за развој и унапредување на францускиот јазик во Македонија, како членка на франкофонијата. Сакаме да ја промовираме франкофонијата не само како една вредност во однос на изучувањето на францускиот јазик, туку како една сечовечка или сеопшта вредност во однос на промоцијата и на меѓујазичното и на меѓукултурното работење и развивање. Филолошкиот факултет и во иднина останува отворен за соработка. Филолошкиот факултет ја продолжува соработката со другите институции, делува отворено за секоја институција, без разлика дали станува збор за факултети или за институти. На овој начин, филолозите од Штип ја одржуваат врската со своите колеги од странство, но во исто време придонесуваат и за популаризација на македонскиот јазик.